Здраво на сите. Сега ќе направиме краток преглед на подесување на аранжман кој што имаме цена по лице. Истиот хотел М кој го додадовме, каде што наместивме превози, early booking попусти останато, имавме една соба каде што цената беше по соба. Сега ќе додадеме аранжман каде што, односно два аранжмани каде што цената ќе биде по лице, разликата ќе бидат само бројот на кревети. Сега, доколку прво работиме примерот со 3 кревети, да речеме дека ја користим истите дати, како претходно, да речеме дека цените ќе ги додадеме за чисто за примерот, нека биде истата цена на сите термини, за побрзо да може да покажеме модулот со попусти и за калкулација на цена нормално 159 евра. Сега кај попусти за возрастни можеме да додадеме, да ја конфигурираме цената за секое возрастно лице согласно кревети соодветно. Тука можеме да го импортираме темплетот што го правевме претходно, односно првите две лица имаат попуст со сопствен превоз, вклучен транспорт, трето лице 100% попуст има, но нема превоз. И можеме да го импортираме темплетот за деца. Доколку одиме во календарот, само да видиме, ова ни е соба број 103. Доколку одиме во календарот, хотел М, да се вратиме назад треба, ние ги објавивме понудите, односно аранжманите. Требаше да кликнеме, еве ги, не се објави сите. Ги објавуваме, доколку одиме сега хотел М. Доле се 159 евра и правиме конфигурација. Собата ја наместивме да мораат да бидат полни сите кревети, дали со тројца возрастни или со двајца возрастни дете. Можеме да видиме доколку селектираме автобус кај сите, дека третото лице плаќа само автобус, додека првите две лица не плаќаат автобус, или доколку селектираме сопствен превоз кај првото лице, еве го намалувањето за сопствен превоз, или доколку речеме двајца возрастни одат со едно дете кое е родено на 15.2.2021 година, еве го, системот сам ни пресметува дека детето е 5 години, дека има 100% попусти, не плаќа, за него калкулацијата е 0. Доколку детето е постаро, да речеме 2016 година, 11 години, меѓутоа доколку направиме уште една година постаро, системот на следниот чекор ќе ни даде грешка, бидејќи попустот е направен до 11 години. Тоа било тоа, накратко, така додаеме, да можеме и второ дете да додаеме, кое може да биде само 2024, може да биде до 5 години, што не користи кревети, за него е попустот од 50%, кој што го сетирав. Тоа е тоа накратко, благодарам за вниманието.